По барање на учениците од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“, денеска во просториите на ово училиште припадници од полициската станица Кочани одржаа советување на тема „Стекнување со возачка дозвола од 16 години“. На ово советување беа присутни ученици од сите генерации кои учат во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“. Од страна на учениците од „Гошо Викентиев“ бевме поканети на нивна презентација во врска со стекнувањето со услови за стекнување со возачки испит, при што од наша страна им беше презентирано дека за да се стекнат со возачка дозвола, односно да отпочнат со обука за полагање за возачки испит, треба да има наполнето 16 години, значи да има одличен успех и примерно поведење во претходната година, да има согласност од родител, односно старател, дека може да полага, која треба да биде заверена на нотар, да има лична карта, да има потврда од класен раководител, односно од педагог или психолог, а во случај кога нема во школата психолог и педагог, од класниот раководител, исто така потврда дека со примерно поведение и со одличен успех, која треба да биде заверена на нотар. Учениците се поделени за оваа тема. Едни се против, други се за возачка дозвола со 16 годишна возраст. Денес имаме состанок кој имаме презентација од полицијата за возачка со 16 години. Поделени сме во две групи, едните сме за, другите сме против таа возачка за 16 години. Имавме некои недојаснети прашања, побуни, па полицајците ни ги објаснија. Од полициската станица Кочани изјавија дека ќе излезат во пресрет на сите оние на кои им се